5. ноември 2018 година во продолжение на нашата програма ќе следите вести. Продолжува модернизацијата на болницата во Кавадарци, а со тоа и подигнувањето на стандардите за медицинска заштита. Денеска за прв пат по 30 години од постоењето на оваа установа се отворија ургентен центар и дневна болница. Денес сме присутни и сведочиме на отворање на една нова организационна единица во нашата болница, наречена ургентен центар. Ургентниот центар се состои од приемна амбуланта, во која што планираме да се вршат прегледи и прифаќање на итни случаеви и на пациенти кои што ќе доаѓаат за време на дежурство, за денови во викенди и за празници, додека останатите редовни прегледи ќе се вршат во амбулантите преку мој термин. Во приемната амбуланта ќе бидат пациентите пречекани комплетно од еден медицински тим, што значи доктор, сестра и болничар. И со тоа сакаме да постигнеме два моменти. Значи да биде пристапноста на пациентите поблиска до медицинскиот персонал и со тоа утврдување на побрза диагноза. И понатаму, вториот момент е да бидат релаксирани пациентите кои што лежат по одделите кај нас во нашата болница и медицинскиот персонал да може да им плужи подобра адекватна здравствена заштита. Планирањето на отварањето на ургентен центар е од поодамна, меѓутоа еве сега конечно се најде момент за да се целиот овој проект реализира. Останатиот сегмент од ургентниот центар представува дневната болница, во која што на одреден временски период, по проценка и индикација на моите колеги, доктори, ќе имаме можност да примат пациентите една, две или повеќе инфузии ако има потреба, а после тоа дали ќе се направи проценка за прием во болница или отпуштање на пациентот дома, ќе процени екипата, односно докторот кој што е дежурен. Ургентниот центар, како таков, ќе биде најсовремено опремен со една опрема како што е дефибрилатор, пациент монитор, понатаму сетови за интубација, со ЕКГ апарати, со сите придружни апарати кои се потребни за реанимација и интензивно лекување. И со тоа мислам дека ќе станеме еден од најдобрите центри во Македонија, а воедно и нашата болница ќе стане една од најсовремените во државата. Кои се другите новини кои што се сработени во овој период во Обшта болница Кавадарци? Па во моментов можам да ви известам за повеќе проекти кои што ги правиме. Тоа е дека е завршен проектот на правење и организирање на паркирање на нашиот возен парк, пошто сега откога се споивме со здравствен дом, сега сме нели една институција, е за општа болница со поширена дејност Кавадарци, се зголеми возниот парк, така да сега можете да проверите и сами, имаме едни од најмодерните гаражен систем во државата. Тој проект не е завршен. Во моментов сме во фаза на изработка на кровна конструкција, која што во изминатите 30 години не била реализирана. Сега еве ја реализираме, така да мислиме дека до крајот на оваа недела, почеток на другата, ќе биде завршено, така да пациентите на детско одделение нема веќе да ги пречекуваме со леѓени во дневната просторија. Како трет и многу важен за нас проект, можам да ви кажам за воиднина, дека ќе биде отварањето со одлука, се донесе значи на мој предлог, одлука од стручен колегиум, отварање и проширување на интерно одделение, интерничка служба со уште еден тракт од болницата, тоа ќе биде западниот, за поделба, односно сместување на женски пациенти, односно ќе биде женски одел од интерно одделение. И со тоа мислиме дека ќе се направат оптимални услови за прием на пациенти на интерно одделение во нашата болница во Кавадарци. Се најуваше и компјутерска томографија. Сигурно и тоа е дел од планот на Обшта болница. Да, советување на министерот за здравство и на владата на Република Македонија, тој проект треба да биде завршен до нова година, евентуално во месец јануари следната година. Така да сега сме во фаза на
подготвување и сакаме да изработиме проект за сместување на апаратот на за компјутеризирана томографија, затоа што е потребен предходно адаптирање на просторот и заштита, посебна заштита е таа, затоа што самиот апарат има зрачење многу кратно повеќе од ренген апаратите, така да за да биде заштитена надворешната средина, ќе мора и тоа да се направи. Се надевам дека тоа брзо ќе го завршиме, просторот ни е обезбеден, така да ќе го пречекаме апаратот спремни. Центарот за палиативна нега на болни во хронична кома е во фаза на одобрение на влада на Република Македонија. Тој ќе биде поголем така проект, као што кажавме и предходно, за едно 10 до 12 пациенти, пошто е државен центар, сакаме да биде проектот кој што е идеен и направен, е одличен и е, да ви кажам, во ранг со сите светски проекти од тој тип, така да мислам дека следната 2019 година ќе биде година на реализирање на тој проект. Се надевам дека годината која прави болницата 30 годишина ќе обележиме на тој начин. За крај сакам да се заблагодарам на сите вработени кои што учествуваа и учествуваат во овие проекти кои што исполнавме. Верувате ми, не се малце. Сакам посебна една благодарност до вработените во техничката служба. Да кажам, затоа што без нивно залагање денес ова немаше да биде барем до овој период направено. Утре Советот на Обштина Кавадарци ќе одржи воредна седница по барањето на ИГМ. Во меѓувреме, екологистите продолжуваат со собирање на подписи против отворање на цинкара. Продолжува петицијата против цинкара во Кавадарци. Советот на градот закажа воредна седница за утре. Единствена точка на дневниот трет е разгледување на барањето од Министерството за животна средина и просторно планирање за изведување на проект нови линии за проширување на асортиманот на производи и линии за нови производи во општина Кавадарци, согласно интересот на кавадарички инвеститор. Ја покренавме оваа петиција против цинкара која се планира многу близу до градот. Се плашиме за собственото здравје. Подршка ни дадоа представниците на двете големи политички партии преку одделни пресконференции, а меѓу подпишаните на нашата петиција се и советници од Советот. Доколку не се стопира оваа работа, ќе преземеме и други мерки, рече Роберто Паризов, председател на Еколошкото друштво Екоживот. Кавадарчанецот Горан Сами вели дека на Кавадарци не му е потребна уште една загадувачка индустрија, бидејќи градот е на врвот по загадување во државата. Седумстотини бесплатни вакцини против сезонски грип се добиени во Центарот за јавно здравје Кавадарци. Таму е започната вакцинацијата. 700 бесплатни вакцини против сезонски грип се обезбедени во Кавадарци. Доктор Исте Јовановски, специјалист епидемиолог од Кавадаричката подрачна единица на Центарот за јавно здравје, појасни дека од денеска започна вакцинирањето на лицата над 65 години кои немаат никакви примања или пак имаат примања до 14.480 денари. Сите заинтересирани за бесплатна вакцина треба да се јават на матичен лекар, кој пак ќе им закаже термин за вакцинација. Постапката треба да се почитува за да не се создаваат непотребни гужви при вакцинирањето, нагласи Јовановски. Дополнително со комерцијална вакцина од 650 денари ќе може да се вакцинираат сите останати граѓани, доколку имаат хронични заболувања и спаѓаат во ризична категорија на пациенти, кои мораат да бидат заштитени од сезонски грип. Месец ноември ќе биде исклучително богат со културни настани. Еве што ќе имаме оваа недела на репертуарот на Домот на културата. Љубителите на уметност и на културата ги чека исклучително богата кавадаречка културна есен во месец ноември. Веќе утре, вторник, на 6 ноември, со почеток од 19 часот и 30 минути, во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе, во Кавадарци, ќе се одржи целовечерен концерт на акустични гитари на групата Квинс од Виница. Во среда на 7 ноември, дупла програма во Домот на културата. Прво со почеток од 12 часот во галеријата при Домот на културата ќе се одржи промоција на монографијата насловена како Улогата на меѓународната дипломатија во разрешувањето на вооружениот конфликт од 2001-та во Република Македонија од магистер Благица Кицева. За во вечерните часови или по конкретно од 20 часот љубителите на театарот да уживаат во представата Пасивно пушење. Од 9 до 11 ноември представата Пасивно пушење на театарот при Домот на културата Иван Мазов Климе ќе има гостување во соседна Србија. Прво ќе има фестивалски настап во УБ, а потоа ќе има и гостување во Ковин.
на 13 ноември во 19 часот во галеријата при Домот на културата закажана е изложба на ликовниот уметник Стефанија Стојановска. Потоа на 15 ноември од 20 часот во Кавадарци ќе гостува театарската представа Умри машки на театарската група при Домот на културата Мирка Гинова Демиркапија. На 19 ноември во галеријата при Домот на културата ќе се одржи промоција на книгата на Тодорка Андова. На 20 ноември од 18 часот закажана е представата на учениците од основното училиште Страшо Пинџур Кавадарци, а на 23 ноември 2018 нормално во ликовната галерија ќе се случи изложба насловена како Протрузија на група ликовни уметници. Во месец ноември театарот при Домот на културата Иван Мазов Климе започнува и со реализацијата на четвртата премиера за оваа година на театарот на Сенки, а станува збор за представа за деца. Од спортот, редовни кола во двете втори лиги. Тиквеш беше убедлив на домашен терен против Плачковица. На дуелот на кој Војводи славеа 30 години од своето формирање, Тетекс дојде до реми 1-1 против лидерот на табелата Струга Трим Лум во 12-тото коло од втората македонска фудбалска лига група Запад. Арбен Тафе во 26-та минута донесе водство за Струга, Тетекс изравни во 58-та со гол од пенал на Маритон Салии. Благојче Главевски донесе победа за Пелистер на дуелот со Гоблен Јуниор од 2-0. Главевски ги постигна двата гола за домашните во 29-та и во 85-та минута. Гостивар загуби со неверојатен пресрет во финишот со резултат 2-3 од Генчка Лемлер. Флорент Османи со гол во 56-та минута му донесе предност на Гостивар од 2-1, откако предходно во првото полувреме резултатот беше 1-1. Валон Закири донесе водство за Гостивар уште во 5-та минута, изравни Армен Даути во 33-та. На крајот Генчка Лемлер стигна до победата со головите на Хасан во 79-та од пенал и Али во 90-та минута. Фудбалерите на Лабуништа славеа со 2-0 против Скопје во последниот надпревар од 12-тото коло. Најпрво погоди Миджен Шерифи во 22-та, а конечните 2-0 ги заокружи Бојан Спирковски во 41-та минута. Комплетни резултати: Вела Зерими Кораби 1-4, Гостивар Генчка Лемлер 2-3, Пелистер Гоблен Јуниор 2-0, Тетекс Струга Тримлум 1-1 и Лабуништа Скопје 2-0. На табелата води Лабуништа со 23 бодови, пред Струга Трим Лум кој има 22, 17 има Велазерими, 16 Гостивар, по 15 имаат Генчка Лемлер, Кораби и Пелистер, Скопје и Гоблен Јуниор имаат по 14, а Тетекс на последното место има само 9 бодови. Лидерот во втората македонска фудбалска лига група Исток, Велешки Борец, стигна до триумф од 1-2 на гостувањето против Каменица Саса. Саса победе во првото полувреме со голот на Данијел Гоцевски во 45-та минута, а Борец до победата дојде во последните 5 минути од средбата со погодоците на Марко Георгиевски во 85-та и Симеон Христов во 90-та минута. Китго без проблеми славеше со 2-0 против Варда Неготино. Победата беше обезбедена уште во првиот половина час игра со головите на Зоран Андонов во 13-тата и Андреј Симески во 24-тата. Бргалница дојде до триумф од 1-2 на гостувањето против Партизан Обршани со головите на Велиновски во 25-тата и Велковски во 82-тата, откако домашните предходно го израмнија резултатот. И Тиквеш беше убедлив на домашен терен против Плачковица, совладувајќи ја со 4-2, благодарение прецена одличната игра на младиот Александар Мишов, кој постигна хет-трик, а Роберт Мите беше стрелец на четвртиот погодок за Тиквеш. На табелата Борец има 28 бода, Тиквеш 24, со тоа што и двете екипи имаат надпревар помалку нивниот меѓусебен кој ќе го одиграат на 1 декември. Бргалница Штип на третото и Китго Пехчево на четвртото имаат по 22 бода. Кожов од Гевгелија има 19 и меѓу овие пет екипи треба да се бараат оние од горниот дом на табелата. Бидејќи Плачковица на шестото место има само 11, Партизан Обршани 10, Вардар Неготин и Саса Каменица по 6, а Детонит Јуниор само 4.
Да напоменеме дека следното коло во вторите лиги ќе се одигра во недела на 11 ноември, поради тоа што прволигашите ќе играат во сабота, а сето тоа е заради настапот на македонската репрезентација во Лигата на нациите. На 11 ноември, во недела, од 13 часот во Неготино се игра големата комшиска пресметка. Вардар Неготино го пречекува Тиквеш. Времето утре сончево со мала домерена облачност и со слаб југоисточен ветер. По одделни котлини ќе има услови за слаба утринска магла. Температура до 22 степени. Емитувавме вести, имајте секој добро со нашата програма.